многу е очигледно дека ние подолго време веќе сме во ситуација да изигруваме топовско месо. Во најбрутална и во најтрагична смисла на зборот, видовме дека топовско месо беа и полицајците во Куманово пред неколку дена. Нема никој да почувствува ниту одговорност, ниту совест, ниту милост да го стави целиот народ во Република Македонија, сите граѓанки и граѓани, во улога на топовско месо. Оттаму се и сценаријата и контрапротестите, замислени на 18 мај. Тоа што се започнува на 17 мај е само за почеток. Тоа ќе трае додека сите граѓанки и граѓани или мнозинството, огромното мнозинство, не го добија тоа што го бараат. А тоа го бара и платформата Граѓани за Македонија. Црното сценарио е дека ќе се случи судир на народ со народ. Меѓутоа, од наша страна, и како организација, и како дел од граѓанското обштество, можам да ви гарантирам дека ќе повикаме и ќе дадеме се од себе овие протести да бидат мирни, да бидат полни со дух и со хумор, како што владее и досега меѓу луѓето кои учествуваат во демонстрациите, и секако дека тоа ќе го практикуваме и во иднина. Нема да дозволиме на насилството да одговориме со насилство. Доколку видите одговор на насилство, јас можам да ви гарантирам дека тоа се уфрлени групи какви што беа уфрлени и на 5 мај. На 5 мај ние јадевме ќотек и од уфрлените групи кои провоцираа и тепаа, и од полицијата. А ние ја бранефме полицијата. Токму ние, осудените и етикетираните. Благодарам многу што бевте дел од дебатата криза во Македонија.